Makedonija, najnapred, NVN za prv pat со live stream, со Петар, Ајрија работа, и би сакале најнапред да ви го честитаме денешниот ден на независноста на Република Македонија. Честитки. Да. А особено, еве и Петар се придружува, а особено на сите оние што се прегледа и што докажа дека се нормални на площадот, на школка, на прославата, на школка, за што и да беше тоа. И се надам дека понеле... Сигурно си поминале. Да. Сигурно, ако понеле пет батерии, убаво поминале, у друг случај не знам. Еве и Петар се нека ви честита пред да почнеме на озбилни чести теми. Чести ден на независноста, на сите што го слават. И така, се придружувам на честитките на Леджа. И мислам да почнеме со темата на вечерта. Да почнеме, да ви кажеме зашто сме прво овде. Значи, денеска почна нешто што е ново и досега неиспробано. Па не знам на друго место, али сигурно во Македонија. Малце од никаде излезе. Од никаде, да, од никаде, ама многу труд вложивме за да излезе денес као што излезе. И најбитното нешто е да кажеме дека почнавме. Сега од тука зависи само од нас. Тие детски болести ги поминавме. Значи, цекува неколку месеци, значи, така, така, да. Кулминацијата е денешната објава на нашиот сајт, јутубот, фејсбукот и сите можни социјални мрежи, што ни е нас една платформа во недостаток на пристап до, нели, до овие конвенционални медиуми и информации, телевизија, радио, но тоа не го гледам како хендикеп, напротив, мислам дека овој начин на комуникација ќе ни биде супер, ќе функционира за да информираме што, како правиме, што мислиме, зашто мислиме. И еве ќе препуштам Петар да каже, да отвори нешто, па ќе зборуваме заедно на темата. Како сите почетоци, малце, како се вика, имаме некои технички проблеми, требаше стримот да оди на YouTube, ама еве одовме на Facebook. Ќе гледаме што почесто да ги имаме овие стримови, за да имаме чест контакт со луѓето да, кои се заинтересирани за движењето. Затоа што самата природа на движењето е малце поразлична, мислам дека е малце интересен формат, не многу познат на, да речеме, на луѓето кои што се интересираат или се пратат, да речеме, политика во Македонија. Значи движењето, ако сакам, мислам можам да почнам малце генерално. Ајде. Значи движењето е замислено како децентрализирана организација. Значи така. Еве јас уште еднаш да си кажам што мислам дека е проблемот со партиите во Македонија. Значи во принцип партиите се поставени многу пирамидално и заради пропорционалниот изборен систем, без разлика кој го бива поставен на, да речеме, управните органи на една партија, со тек на изборните циклуси, полека-полека се филтрира една група, која што, некако ја се викам, вечити централен одбор. И тие се луѓето што се стално први на изборна листа, значи, ако сакаш да гласаш ти за 35-тиот на листата, или не знам таму, 15-тиот на листата, мора прво првиот да влези. И, во принцип, методот на избори, значи изборниот модел што го имаме, комбиниран со човековата, да речеме, склоност кон формирање табори, некако малце што се вика инфајтинг, борба за позиција. Борба за позиција. Гребење. И се случува дека се филтрира моќта на партијата во врвот. И сега тоа е нешто што сакавме ние од старт уште да направиме еден систем во кој што некако ќе го поставиме на начин кај што тоа, во кој заедно најдобрите ние полошите ќе ги буткаме нагоре за они да ни вратат со добрина некако така. Чекај се. Се зезам. Значи видовме дека тотемизмот не функционира. Значи вие имате у партијата еден лидер,
едно раководство и они сега идат горе у некоја соба, договараат листи, тактики, не знам што најпаметните, дали се, дали не се меѓу нив, и носат некој ферман и викаат луѓе, сега вие овци под нас, еве ви го ова сега ние смисливме, и вие не смеете да размислувате за, за тоа, да кажете ова е лошо, ова е добро, ова е најдоброто, тотемот. Значи, во принцип... И ти дава готов производ. Да. И ти мораш, како интелигентен човек, и со нешто што не се согласуваш, ако сакаш, пошто партијата си има хиерархија, ама и пенализирачки инструменти. Ако ти нешто збориш, леле, ова не чини или критикуваш, ти си одма за, за другите или си некој изрот или нешто. А у принцип, на, поентата на идејата е некој да ја смисли, но да ја изложи на, на, јавна, на јавен увид и секогаш ќе се најде некој што, што ќе збори за и најет лошо на идејата, но ќе се најде и некој што ќе ти ја подобри идејата. Нешто конструктивна критика. Конструктивна критика. Тоа не постои во партијите. Значи, најпросто речено, партијата зазема став по сите прашања. И секој што сака да биде член на таа партија, мора да, мора да го застапува тој истиот став. Или да ќути. Значи, во принцип, тоа е нешто што ние во движењето... Или сакаме, ако не ќути... Или е санкциониран. Санкционира. Така, значи... Во принцип, движењето е поставено на таков начин да не зазема движењето позиции по сите можни, како се вели, по сите прашање. Можни прашања, туку движењето поставува основни постулати, так. По кои што се основата на движењето. Секој кој што сака себе си да се смета за член или поддржувач или активист на движењето, треба да прифати... Треба да ги прифати тие основни постулати. Значи, три. Тие се недискутабилни. Так. Еве, леѓа, нека... А, нема дискутирање за поништување на преспански договор, поништување на договорот за добро соседство со Бугарија и поништување на тиранската платформа. Зашто? Некои луѓе ќе речат за инает или не, не знам од, од нешто се овие сакат да расипат. Не просто. Тоа се вонправно, илегално, криминално донесени решенија. Ако сакаме држава, не можеме да замижиме, како што не можеме да замижиме на мавање глава на полицајка, значи тоа се базичните, тоа мора да функционира, за да нас не биде. Ако ние викаме, ај па добро, ова со криминал, тоа е исто како да, али ќе замижиме за некоја више... Добро, тоа е исто како да го толерираш едно дете од прво одделение до средно школа, што е реално за двојка и ти му ставаш петки, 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 ајде, ово е син на овој, син на оној. И кој ќе дојде на факултет, некој деце и таму ги толерира, но се соочува дека тоа дете не само на факултет, нема капацитет. Кога ќе почне да работи, тоа дете почне нема да знаење, работи, значи... нема, еве, еве и факултетот ќе му го, ќе му го завршат. Ама немаш капацитет и сега... Тоа е еден зачаран круг од кој нема бегање. Значи, не може пола вистина да бараме ни. Ај вистината само за овие, ај правдата само за овие. Значи, или има правда, или нема правда. Или има правен систем, или нема. Не може да има правен систем за возење над 60, а да нема правен систем за носење на толку голем договор со импакт кој го има преспанскиот договор. Да, значи, сега викаме ние, тебе ќе те казнам што возиш 67, али ова ај нека помине преспански значи, договор. Значи, во принцип, политичката класа во, во Македонија моментално да. Не убедува дека ако си ти против концептот на, на, на Северна Македонија донесен на начин на кој што тие го донесоја, така. Значи, тоа си ти некако, не знам, националист, си противник немец, на напредокот, противник на напредок и, и така натаму. Значи, ако го во принцип, а, значи, отпорот против Северна Македонија е фактички должност на секој човек кој што е за, кој што чи кој што сака да има владење на закони во неговата држава. Значи, факт е дека, дека Северна Македонија, договорот Преспа и договорот со, за добрососедство со Бугарија, значи, тие беа донесени на противправен начин. Да. И отпорот против, против, против таквото донесување, на, против таквото креирање на закони, против таквото водење на државата, значи, тоа е борба за демократија, тоа не е
национализъм или некаква заостанатост. Значи ти се бориш за основниот постулат на едно демократско общество, а тоа е демократија и владење на закон. Точно. И затоа Тимоније после ќе не кара за некои банални работи, значи некој закон, реформите у правосудството не иделе добро. Ма не знам што ви чекај се, ако за реформите не е кочницата, овдека збориме за криминал. Значи, криминално заобиколување на уставот, еве зборам конкретно за преспанскиот договор. Преспанскиот договор требаше да заврши на 30 септември во 21:00. Настрана уставот. Народот. Директна порака од народот. Не смее тоа. Ова го сакавте вие, го дадовте како прашање, тука е крајот. И троманецот Заев вика ќе си најдам јас начин. Не можеш човече да најдеш начин. Не е ова пазар, ова држава. Не можеш начин да најдеш. Еве да видиме начинот кој што го најде. Тоа беше, значи суцени на пратеници, со притварање, со конструирање случаи, мислам се ние нема што да навлегуваме. Тоа е второстепено за мене преспанскиот договор заврши на 30 септември 2018. Абсолютно. И тоа ќе им остане чир додека се додека сме ние тука што мрда. Мислам дека понатаму нема што да се разговара. Значи, да, народот беше прашан, народот си кажа, так. И сега нема што да разговараме ние. Еј, знаеш како сега ти, како ова длабоко нелегална ситуација, како се, не знам колку пратеници треба да се освојат, не знам Бадинтер дали имало, не знам Уставниот суд дали ќе се произнесел. Мислам во принцип ние се наоѓаме во длабока незаконска ситуација. Да, ама и тука ова што го кажа сега струјат некои теории, тези како се поништува и сега викаме е окей. Еве ние некоја групација вика сакаме, ама ни требаат 80, зашо па да биде поправо. Сакам сега пред македонската јавност она што го твитаме, пишеме и све што го кажуваме овие изминати не знам колку више години и месеци. Луѓе, кога ти ја крадат колата, тоа е криминален акт. Ти пријавуваш во полиција и се констатира дека е криминал. Кога ќе го фатат човекот што ти ја украл колата, не треба ти пак да ја купиш од него, автоматски е твоја. Значи се санкционира криминалот. Така и со преспанскиот договор. Ке ги санкционираш криминалците, ке ги ставиш во затвор и она што го донеле криминално, престанува да важи. Толку едноставно, не ти требаат ни 130, ни Бадинтер, ни судови, ни уставни, ни хагови. Толку е. Значи, ова е само еден начин од многуте начини на кои се поништува. А најмалку ти е најмалку валидни се оние 80 пратеници, па не, значи, не го лажете народот. Значи, поискрено е да кажеш, ние нема да го поништим. Значи, верувај дека ќе најдеш емпатија кај голем дел од и од собственото гласачко тело и од народот, да речеш, луѓе, не можеме ние. Еве, не, да не ве лажеме се, не сме деца, не треба 80, не треба ништо, едноставно ние не можеме. Не прашувајте зашто, ние ако дојдеме, нема да го поништиме. И фере. Так. Тоа е фер. Значи, да знам јас кој ќе кружам, да речам, па добро, еве, мене, у принцип, не ме интересира како се викаме, шо е у меѓународни односи. Тие не ме интересира, мене ме интересира, како што вика еден дечко, мене ме интересира откупот на црешите. Ако има, јас сум задоволен. Кажи му го тоа на тој што го интересира. Имаш такви доста луѓе што ги интересира само тоа. Иако сте мнозинство, така функционира демократија. Ако има повеќе луѓе што им се битни цената на малините и на црешите, отколку името на државата и дали ќе стругаме шахти, слободното правото на човекот само преживување, тоа е материјалот со кој што имаш да работиш. Се соочуваме со фактот дека ја и ти живееме во земја каде што има мнозинство на луѓе што не име гајле. Абсолютно. За ова и си продолжуваме, значи така прави возрасен човек, не хистерише, не бара некои се лаги. Иако ако гледаме реално, значи ние видовме и на референдумот дека тоа не е случај. Значи гледавме дека не само мнозинството, туку две третини од народот, значи не го поддржува договорот и не го поддржи референдумот. Океј, значи тие се за трите основни постулати кои што ги разговаравме. Ако си за
автоматски можеш да се рачунаш како, како активист и никој не те спречува во рамките на своето време, можности, таленти, квалитети да помогнеш за доаѓање до можност. Така, членска нема, дига? Нема членска. Не треба подполнување пријава. Е, тоа, тоа партија, ќе формирате ли партија. Да. Значи, луѓе, нема партија. Ние сме критична маса која сака стандардите да ги доведе до човечки стандарди. Да не бидеме веќе некои плаќачи на туѓи даноци, на туѓи гревови. Значи, да, да се знае, ако имаме две паркирани коли, и мојата се дига, и на тој до мене. Не тој ако удри глава на полицајката да, да, да помине. Значи, базични стандарди на, на пристојно, пристоен живот бараме. За сите. За сите. И поентата е да важат за сите работите. Така. Нема политичка партија, нема членска клишка и немаш привилегија од учеството во ова. Привилегијата ти е нешто што гледаме значи, по широко, ти е уредена по критериуми, по стандарди кои важат за сите, Република Македонија. Ако си за тоа, повели контактирање, сега имаш каде, како, и ќе се договориме како да делуваме. Кон таа цел? Да, и ќе разговараме како ќе оди логистички целата таа работа. Да. Значи, ние лансиравме и веб страна www.bojkotiram.org. И таа веб страна ќе биде некако како централна точка на организирање на условно речено членовите и активистите на движењето. А значи, и самите активности, најавување. Така, значи рековме дека нема потреба се пополнува пристапница, нема потреба членска карта се добие. Значи доколку некој се идентификува со основните постулати на движењето и може во било кое време, под било кои услови, во било кој контекст да одговори дека е за поништување на сите тие фактички штетни договори и во принцип поништување на нелегалната ситуација во која се наоѓа моментално нашата држава, тогаш тој може слободно да настапува како, како да, да речеме, активист или говорник на, на, на сдруженијето, на движењето. Е, сега ќе ти кажам нешто што се надоврзува на ова. Значи, кога го мислевме логото, и викаме са што има лавови, жирафи, змии, секакви логовци има и многу се. И видовме дека преовладува тие сонцата на сонцето од Кутлеш и лавот на сите патриотски здруженија. Но некако, дали случајно, дали не, дојде на нас ред да го земеме волкот. Ти не беше на тој состанок кога правевме. Зашто е волкот избран како лого, како маскота наша. Затоа што волкот ги има истите навики како, како ние што планираме во движењето да ги воспоставуваме. Ние сме, значи, интелектуалци, луѓе од секакви категории, споени кон идеја. Волкот, волците се собираат во чопор само за лов. И кој ќе си уловат, си го делат и си иде секој по својата работа. Значи, општ интерес. И уште едно што пишевме на социјалните медиуми, волкот не игра во циркус, единствено животно. Значи, ние во овој циркус нема да учествуваме така да речеме, ајде сад се помиривме со судбината, ајде, или ќе биде ова или она, имаш две опции, ќе стиснеме на црвено и ќе видиме, ајде што ќе биде, дај Боже. Јас кога видов, кога видов маскотата, вака јас го истолкував тоа дека волците се во принцип индивидуи. Значи, иако да, тие се собират во чопор, како што каже ти, се собират во чопор кога имаат интерес. Интерес, да се, е, токму тоа. И во моментот кога чопорот престанува да го представува нивниот интерес, значи, секој волк може индивидуално да действува. Лови, да. Што значи, тоа е спротивно на ова, да речиме, на овие повици за обединување, што ги слушаме од сите страни. Значи, еве,
оставете се и друго. Сите да седнеме на маса. Сите заедно. И сега, знаеш, само ќе почнеш да се обединуваш и почнуваат да идат некои сумниви типови, ова, она. И, значи, не може да се обединуваш на некоја многу, многу, многу абстрактно ниво. И за сметка на тоа обединување, принципите да се отказуваш од некои свои индивидуални принципи. Што е во принцип нешто што мораш да го направиш во партија. Например, има сигурно членови на партии моментално во Македонија, кои што не се слагат со потезите и со однесувањето на нивните партиски раководства. А тие во принцип свесно одлучуваат да се ги компромитираат собствените принципи. Свесна жртва. И велат, јас, значи сега во ова не се слагам, ама еве за партијата или за обединувањето. За било што, да. Значи во принцип, во движење бойкотирам, сакаме ние да чуеме, значи ова се моите принципи, ова, значи ова е нешто од кое што јас не можам да отстапам. Да. И мислиме дека за се друго дајте да седнеме. Да, да, сакаш да се збора за економија, сакаш да се збора за се, за буџет, сакаш да се за збора се, за било да, што, значи нема проблем. Али овие основни работи, основни човекови слободи, слобода на самоопределување, слобода на собствен идентитет, слобода на истражување на сосвената историја. Мислам, смешно е во овој веки ден, човече, ние да треба со некој да преговараме за нашата историја. Па тоа е, мислам, никој до сега мислам дека не преговарал за историја. Ние сме преговара на времето. Не преговара, им става на маса и им ја пише. Да. Сега овие дали прават привид, дали стварно нешто разговарат. Човек што има диплома по историја, седнал со бугарскиот колега да се најде На политичка комисија. Да се на политичка комисија да се најде на средина спротивна на она што 50 години во животот го изучувал и повторувал. Значи генерации деца ги учел дека е вака и се вика, ајбе добро, за некоја виша цел, што е некоја абстракција, не знаеме кога ќе дојде, како ќе дојде, ќе им дадеме ова. Значи има причина зашто во Бугарија не постои име Гоце. Затоа што не бил бугарин. И тоа мора Една од причините што ние се здруживме е што сме луѓе што знаеме да ги кажеме гласно работите и да ги кажеме гласно работите кои многу болат. Значи, мене не ме, политичката коректност не ме обврзува мене како лидериве на партии, како овие здруженија, па ца, не настапуваш како лидер, па се речат, еј, видиш што рече лидерот твој. Јас си настапувам во моје име. Ова е мојот став. Може ти ке се нема да се согласиш со мене, ама сме седнале на иста маса и ќе разговараме. И кога ќе си отидеме, ти ќе си отидеш со својот став, јас со мојот. Но сакаме да воведеме на култура на диалог. Само диалог за работи кои што се, кои што можат да бидат предмет на диалог. Значи, точно, предмет на диалог не може да биде дали јас имам право на собствен идентитет. Предмет на диалог не може да биде дали јас имам право да си ја истражувам собствената историја. Значи, тоа не може да го дебатираме. Тоа е толку смешно што ако јас тврдам дека ти си женско, ти треба да ми докажеш дека си машко и да се најдеме на пола пат. Значи, До тука е бизарноста на идејата. А и во принцип ова е длабоко навредливо кон самиот концепт на историја како наука. Да. Затоа што вика, ние догматски ќе седнеме и ќе се договориме, ќе ги напишеме овие постулати од кои што никој не смее да мрдни. И после бројлери деца. А историјата, во принцип како некоја друга наука, таа е, то ние знаеме толку досега. Утре може да се случи нешто, да се ископа нешто ново, да се најде нов извор на информации, каде што да делови смениме, да, или било што ќе се измени. Значи не можеш ти така, без разлика дали е тоа корисно на бугарите, во грците или во корисно на македонците. Нема врска. Доказите значи, ќе кажат. Не можеш ти догматски да речиш ќе се договориме ние вака е и никој не смее како се вика ова да го доведува во прашање. Тоа е спротивно на основата на научниот метод. Значи тоа е религија, не е догма тоа. Мислам тоа е догма религиска, а не е наука. Да. Значи го нарушуваш принципот на научниот метод. Сега пази. И мислам, треба јас смешно е дека имаме ние историчари кои се сметат себе за научници, кои седнале на масата и се викаат: "Ајде сега ние да напишеме Библијата на историјата", фактички што е парче текст кој што е, не сме да се дебатира. И сега, така било пази, од Господ дадено. Пази, и сега, кој ќе се напише тоа она што се договориле, јас треба да го учам детето моје, за да добие висок оценка, да лаже,
дека Гоце бил бугарин. Значи... Ван секој, ван сите докази за спротивното. Так. И да ја речам са, сине ти, ке кажеш, Гоце е бугарин ако сакаш петка, тоа е. Значи, децата не разбираат политика и прагма, ке ми рече, тато, па не ли до вчера, првото прашање ке ти биде, са ти ме лажеш, а мене, кој ме лаже? Не, со оваа постапка не ми штетат мене. Значи, јас сум учел историја, ке си видам и сам. Им штетат на најнедолжните луѓе. Индоктринираат деца. Со државен указ. Значи, е, оваа историја ќе се учи. Добро, ај физиката да ја преправиме, ако не. Значи, не мора така да биде ко Ньютон што кажа. Ние ќе се договориме дека така е и ќе го пишеме. Тоа нека учат децата. Абе, луѓе со наука се заврхават. Значи, нема компромис со наука. Или имаш доказ дека Гоце е бугар, или немаш. Ако имаш Гоце бугар, ја се повлекувам. Ако немаш, ти се повлекуваш. Толку е муабетот. Нема потреба од... Не може политички договор за наука. Значи, луѓе. Најинтелектуално честната позиција е да се остави секој да си ја истражува историјата она како што треба, так. И фактите како што сака, да се и фактите самите од себе ќе се филтрират. Значи, се знае како работи научниот метод. Кога ти ќе откриеш нешто, ќе теоретизираш, ќе откриеш нешто, а не, и некој го потврди, и трет човек го потврди, тогаш нема повеќе понатаму што да се дебатира, нема потреба да се формираат политички комисии да велат дека ова беше точно, ова беше грешно. Значи, најчесната позиција е да се третира историјата како наука и да ги тргнеме настрана сите глупости, вклучувајќи и глупостите антиквизација, што е глупост, као демек. Еј, види ти, ако сакаш да одиш назад во твојата историја, можеш дотука да одиш. Антиквизација да, е измислен термин. Да, значи можеш дотука да одиш. Да, пред тоа не постоел тој. Ама не потаму. Ако одиш една година или две потаму, е тогаш. Ако ископаш нешто постаро, не е, значи не е твое. Мислам апсолутна глупост, апсолутна глупост. Океј, да заминуваме ние на тангенти, да. Сме многу запалени за овие работи. Многу сме. Ама да се вратиме. Не знам колка е концентрацијата на луѓето. Генерално да се вратиме на објаснувањето на постулатите. На постулатите, да. Е, сега, тука сакам да кажам. Не сме ние ни против некој, ни за некој. Тоа мора да биде кристално јасно. Ние бараме принципи пред и над се и покрај се. Ако тие принципи сметат на некого, bad luck. Ако некој му се свијат, супер за нас. Поентата е, луѓе да се обединат околу идеја, според своите можности, време и се тоа што рековме. Сајтот ќе биде како еден збирник на сечива идеја. Значи, ние не се плашиме од идеи, не се плашиме од идеи спротивни од нашата леле ќе не срушат, лидерот ќе падне, што правиме сега. Да. Ние ги сакаме и ги повикуваме и идеите и дебатата. Ги повикуваме и дебатери од другата страна да ни објаснат мене и тебе, зашто е добро да ја смениме историјата. Така. Значи, може ке дадат некои аргументи, што ке не убедат. Значи, се дали моментално... ке има храброст, некој ке видиме. Да. Значи, сега моментално на сајтот има само неколку работи кои што ние ги ставивме, што се генерално наменети за да запознат, како се вика, пошироката публика со идејата позади така. Движењето Правдене. И целите на движењето. Значи, во принцип, сега таму има некои написи кои се ставени на сајтот. Во принцип, ние ги покануваме било кој што мисли дека има што да каже, да ни се јави, да не контактира преку било кој од нашите канали. Така. Значи, сајтот и генерално платформата Движење Бойкотирам не е нешто затворено, не го контролираме ние пристапот кон тоа. Значи, секој кој сака нешто да напише, да каже, да се изрази... Затоа се оставени коментари, анкети, абсолютно, све. Абсолютно. Секого сакаме да слушнеме. Е, сега сакав малце само да расчистиме, пошто на луѓето, ете, не му е јасно. Ние, бака, ќе излегуваме, ќе зборуваме, ќе пишуваме. Да. Е, сега, во принцип, како ќе делува политички здруженијето, ако сака, ој, движењето, ако сакаш малце да објасниш. Кој е планот, да речеме? Значи, планот е, ние не сакаме, тоа што се сочуваш ти, тоа се сочувам и јас. На која листа ќе бидеш ти,
колку пари ќе земеш. Луѓето мораат да, да знаат, и веќе два-три пати кажавме дека ова го правиме доброволно, од своји средства, и никој не тера. Се гледа по герилската операција да, што ја правиме тука, така? Да. Значи... И да не се гледа, има многу луѓе, илјадници луѓе што мене ме знаат, што тебе те знаат, што се среќаваат на улица, достапни се, имаат пристап до УЈП, до нашите сметки, не, све нека си проверат, немаме од што да се криеме. Идејата е да се направи еден, една маса на луѓе на кои принципите им се над се. Значи, кои сака да, да важи некој, да има некој систем, да го вратиме системот. Од тие луѓе, ние планираме да ги најдеме најдобрите меѓу нас. По тоа најдобрите не мора да, да значи најпаметниот или највисокиот, него човекот што најмногу одговара по своето делување досегашно. Најдобро ќе ги артикулира интересите. Најдобро ќе ги артикулира кои му се најблиски интересите и визијата на движење Бојкотирам. И тие исти луѓе, ние да бидеме работниците што ќе изработат за нив, за они да дојдат на некоја позиција од која може ова да го сменат. Дали ќе успееме, дали не, сега за прв пат во Македонија, зависи од луѓево. Да. Значи, сега имаат избор. Сега не гласаме више, овие се лоши, за помалку лошите. Ние се трудиме да направиме опција што нема да биде помалку лоша, него што ќе биде супер. За прв пат у Македонија. И да не викаат луѓето, е па сега овие сгрешија, ќе ги казнам, ќе гласам за другиве. Тоа ти е клацкалица која ни се дешава 30 години. Тоа са ти со супер, ојде малце предалеку. Јас ке речам, сакаме да направиме опција која што не преговара по основните точно работи кои што треба да му се важни под А на секој македонец и под Б на секој граѓанин заинтересиран да живе во нормална држава во која што владеат законите. Точно. Значи, нема црвената линија од кај што не отстапуваме ние е разноразните преговарања, дај сега ова, дај овде да го нарушиме законот за понатаму да ни дојди доброто. Значи, нема законот почеток. До сега многу пати се случувале такви работи. Кај што сме проголтувале работи, еј за наше добро ова. Мислам, уште знамето е, уште така, името е, уште значи, ова е. Принцип, представниците на движење Бојкотирам ќе бидат луѓе кои што не отстапуваат од тие основни принципи и не можат да ги користат тие принципи за преговарање за во политичката борба. Тоа е прво. И второ, ќе гледаме тоа да се луѓе без ниједна дамка. Значи, немаме ние... Абсолютно неистрошени политички. Неистрошени политички, не преджвакани фаци, него фаци што може би не се нови у медиумскиот простор, но се нови како играчи што сакаат нешто да променат. Од тој аспект, ние немаме ни средства, ни капацитети да се бориме со пропагандата на, на партиите, нити па сакаме некого да изложиме на пропагандата на партиите против негова волја. За прв пат, мора ти да сакаш да направиш нешто за джабе за твојата земја, не за джабе, за некоја виша цел, но нема директен импакт, немаш ти корист нешто. Прв пат, да направиш нешто заради нештото, значи заради доброто на Македонија. Ништо друго не, не ти ветуваме. Нема да бидеш директор во не знам која школа, нема. Направи го ова. Но ако го направиш тоа, ќе имаш многу поголеми шанси, ако си квалитетен, да бидеш директор на тоа. Според оние стандарди што ќе се воспостават. Луѓе во не разбираат. Со кршење на правилата на играта, не можеш да идеш напред. Така. Значи, тоа ти е како една фудбалска утакмица, да речеме, ај сега малце ќе го зголемиме голот, ај сега малце ќе го накривиме, ваквото. И сега ти менјаш, менјаш, додека више тоа не е фудбал. И ти викаш, еј, победив во фудбал. Пријателе, не е више фудбал ова. Види го, триаголнесто игралиште во, еден сантим се головите, топката е еден метар кубен. Значи, не е веќе фудбал, не е игра шта игра. Ако сакаш држава, се знае. На светот има над 200 држави. Се знае квалитетните држави кои пат го изоделе. Да. Не правеле компромиси. Оливер Кромвел не викал у британскиот парламент, ај ке се договориме, него влагал и сечел глави на тие што сакале да го зезнат. Значи, мора некој
ние сме некој Оливер Кромвел што сечеме и викаме тука е доста. Од тука дајте најквалитетните, ама тој многу лепеше плакати. Ако, ама не ти е, не ти игра у тимот. Ја што им викам? У тимот 11 луѓе кога ги ставаш у фудбал, ги ставаш најмногу што ги сака тренерот или што се најдобрите. Так, так. Ако ги ставиш сите што најмногу ги сака тренерот, губи. Најдобрите не секогаш се слагаат со тренерот. Так, значи практично тоа што значи за движењето, дека движењето ти има еден како да кажеме една листа на луѓе од кои што секој член, од кој што секој член ќе може да, како се вика, да дај своето мислење, фактички да филтрира таа листа, да, за да речеме при евентуални избори да дојдеме ние со една исфилтрирана листа која е веќе по желбата на луѓето. Што е желба на активистите, значи на точно, нашите членови, да, на нашите активисти. А не донесена негде и дадена еве ова е. Значи немаме ние централен одбор кај што кандидатите се одобруваат или не одобруваат. Значи ние со помош на нашите канали на комуникација, примерно веб страната, значи па и нашите профили, Twitter, Facebook, ќе воспоставиме начин секој од нашите симпатизери и членови да може да има активен глас во одлуката на тоа кој ќе биде на листата која што конечно ќе биде поддржана од нашето движење. Да. Под поддржана. Ние збориме само за логистика и PR. Значи ние нема да имаме класичен настап како партија што иде па се собира пари, па штаб ваму, штаб таму. Нас не ни е битно дали во прилеп ќе доат 5 луѓе или 50.000 луѓе на митинг. Јас и ти одиме во прилеп, седнуваме на столчиња, кој дојде, добро дошол. Кој не дојде, може да гледа на YouTube, кој не сака да гледа на YouTube, фала му многу. И не само јас и ти, и значи, било кој активист, кој точно, што сака да помогне да на промоција, на идеите, на принципите, на постулатите на движењето, значи ние како организација ќе му поможиме него да одреди каде ќе има тој контакт со речи го со луѓето, со мисачите, значи ќе му поможеме. Ако сака да не да викне некој друг, да, ќе дојдеме, ќе значи, си ставиме. Значи целта на активистите на движење бойкотирам е во секој момент, по секој услов да се зборува вистината. Точно. Значи ова е ситуацијата, ова е тоа што може да очекуваме. Значи без разлика дали на некој му се допаѓало тоа или не му се допаѓало, ние кажуваме вистината. Значи не пазиме дали некој ќе го повредиме, дали некој ќе му ги намалиме шансите или не знам ова она. Нашата работа е само во секој момент да кажуваме вистината. И секој друг што сака тоа да го прави, ние ќе му овозможиме логистика, помош, промоција преку нашите канали, реков вебсајтот, социјалните мрежи и така натаму, за да за колку што може повеќе луѓе да слушнат на пораката на движењето и колку што може повеќе луѓе да слушнат една друга работа што мислам дека не спомнавме, дека ќе се трудиме да ги ставиме нашите ставови и нашите принципи и нашите верувања да ги ставиме на отворена дебата. Значи кој што мисли, буквално кој што кажа ти, кој што мисли дека ние сме, не знам, не сме во право и не треба така да мислиме, значи во било кој момент, било каде, под било кои услови, ние сме подготвени да застанеме. Да. Ке дојдеме со наш бензин, кај што ќе не викнете. И интелектуално, чесно да дискутираме. И да пробаме да се убедиме. Со аргументи, не абсолютно, со емоции, ја мислам, ја сакам така да биде. Абсолютно, значи нема врска, ти секој нека дојде како сака. Ако сака некој нека дојде да ти рече, ти си глупи, ништо не знаеш, значи тоа е релативно слаб аргумент, али еве, ако сака некој нека да го направи, нека го направи, не е проблем. Значи во принцип, значи ние мислиме дека овие работи што ние сме ги донеле како основни постулати се вистината. И сме заинтересирани и ние мислиме во овој момент мислиме дека е тоа вистината. Да. Значи и сме подготвени со било кој да дебатираме и да истараме на интелектуално чесен начин заедно да најдеме дали е тоа навистина вистината или да пристигнеме до друга некоја вистина. Спремни сме да не разубедат. Апсолутно. Ако имаат да, аргументи. Ако не, и ке гледаат луѓето, нека си проценат. Тоа е
Битно е луѓето да слушнат вистината. Значи, битно е да не се трудиме некако да ги збуниме понатаму луѓето. Значи, да не пробаме некако да ги измешаме. Значи, буквално во последните, мислам, 4-5 години, од сите страни доаѓаат различни работи, различни информации и некако каша е направена глата на секој човек и мислам дека зато толку имаме проблем со мотивирање на луѓето сега политички се случат. Јас мислам дека, еве денес кога го наречеме нулта точка, ајде да почнеме све што ни се дешавало да го преразгледуваме. Дали е тоа добро, недобро, од денешниот ден, убав ден 8 септември, натака дај да видиме. Луѓето што се убедени дека ова е тиранската преспанскиот се најдобро нешто за нас, дојдете. Апсолутно. Ајде да го преразгледаме. Тоа више за некој... Мислиш, луѓето на кој што му е срам да напишат и Северна Македонија? Да. Значи, сега тие ќе излезат... Да. Нашата земја, луѓе, викавте дека најдобро е тоа, Северна Македонија, дека тоа ќе се навикне. Ги гледам луѓе, интелектуалци, како си ги кршат јазиците на телевизија, си ги пикаат дипломите у контейнер, Северна Македонија, хирург искочил, не знам кај завршил, и вика Северна Македонија, се, го гледаш неке, ама некој го искарал. Тоа мора да запре луѓе. Не смеете политички комесари да ставаат пиштол на чело у преносно значење на интелектуалици да му кажат што ќе мисли. Или ако не мислиш вака, имаме ние за тебе ова она. А до некаде тука ги окривувам и самите интелектуалци кои се служуваат на тоа. Мислиш мене, не ми се заканувале со ова, со она, со вамо, со таму? Да. Јас сум рекол, идам до крај, без разлика, не ме интересира. Значи, јас тоа што мислам дека е правилно, го терам до крај. По секоја цена. Апсолутно. И тоа е ставо што сега ние соведуваме да го кодираме некако во ова движење. Така, освен ако не ме демантира, некој да рече, еве, кажуваат доказите дека тоа е така, така, да. Ама со сила, контраефект ми создава мене. Со сила, убедување, некој да ми се заканува, тоа е контраефект. И не знам, постојат, еве, такви луѓе, може имате некои приказни за тие работи, но се гледа, Северна е непријатно чувство за секој нормален човек. Непријатно е. Го гледаш доктор, адвокат и си вика, или некои работи. Човек, и Северна човек го гледаш, осеќа дека самиот себе се издава, ако го речи така, тоа. Така, така. Нема, и сам да си дома. И акцентот, Еве, ја немам проблем да речам Северна, затоа што за мене е измислица тоа. Ја колку сакаш пати ќе ти кажам. Мама, ја го кажам со смејење, со подсмев. А луѓево се напалени озбилно да го не знам како го замислија тоа. Ако доволно време повтараат, па ќе се навикне човекот. Ќе забораеме. Мислам дека тоа е искрено тоа што мислат. Да, дека мислиш ако, дека тоа? Ако навлези во сите пори на живењето, едно време луѓето ќе престанат да го забележуваат. Да Македонија. Ама мислам, биди, може и тоа да се случи, не е проблем. Значи, ние ќе направиме чесен обид тоа да го спречиме. Ама сега, мислам... Океј, значи, генерално да не бегаме многу далеку од описот. Да не бегаме од првата емисија, уште да идеме напред. Значи, во принцип, сакам само да кажам дека као движење сме отворени за секој, значи секој го охрабруваме да не контактира, ако има некоја идеја, ако има некој начин на кој што нашата порака ќе стигне подалеку, ќе достигне до поиќе луѓе, слободно нека не контактира, значи во принцип движењето е отворено. Да. Ние сега за сега не сме многу луѓе, ама не сме ни малку. Значи во принцип не биди сигурен. Значи во принцип денеска се роди нешто и бебето сите го сакаат. Значи сакаме сега еве јавно да ги повикаме сите луѓе. Точно. Јавно да изразиме дека сме отворени за соработка и бараме сојузници. Значи бараме да се оформи едно јадро на свесни луѓе. На луѓе непокретни по основните принципи, кое што само се шири. Не компромитирачки. Значи да. Фактички ѕид кој што не се поместува. Да речат не, лагата мене не ми врши работа. Апсолутно. Значи нема да замижам сега. Нема да за евентуално нешто подоцна. Вистината. Да. Сега да голтнам ова, после да добијам не. Знаеш која дебата беше ако ти текнува?
го прашува Азаев, кои механизми за осигурување ги имаш ти во случај нешто да искочи да бегаат овие од Охридскиот договор? Па вика, мене ми е Ципрас другар. Значи, до толку дет, ајде, ќе ми подпишеме све, пошто ми е другар Ципрас, пошто онака... Значи, кој е лудило? И луѓето вика, еве го херојот, еве го... Не знам дека некој сериозно тоа го мисли. Мислам дека има некој, има. Тие, ајде да не идеме ад хоминем, него, што сакав да кажам, јас имам тука три мајци. Ако има некој битолчани што гледаат, и можам после да се договориме да им ги доделам на првите три тројца што ќе се јават. Мајци со волкот, така? Вакви со волкот. На тројца индивидуалци ќе седнеме у чаршија, едно кафе ќе пиеме и... Ете до толку сме отворени. Ете до толку и ќе се прошетаме преска, една жена ми рече, sir, excuse me, добро. Окей, уште ме гледаат. Као некој што не е одбитало, валјда. Да. Окей, значи мислиш, остануше нешто што мислиш дека треба да кажем во смисла на тоа како оперира движењето? Сакам да кажам... Уште еднаш да повториме, значи хоризонтално движење, значи нема хиерархија, нема лидери. Сакаме од луките да се... Ај што нема лидери, него за се, освен за првите три работи, може да разговараме. Апсолутно. И гаранција за тоа дека најдоброто мислење ќе победи, ние ќе го ставиме без никаква задршка твојот предлог на луѓево на сајтот. Јас мислам дека ова треба да се реши вака, вака и вака. Ако ти го образложиш доволно добро и имаш квантум на луѓе што ќе застанат, пример, за тоа, наспроти моите аргументи дека не чини, ти победуваш, толку едноставно. Мораме да се научиме, знаеш што вика Джеймс Вудс, живееме у генерација на златни медалисти. Ја вика, кога бев дете, кога пливавме, едно дете добиваше златна медалја. Сега 50 деца рипаат у базене, но плива лево, десно и сите се победници. Не може да сме сите победници. Принципот на награда и казна е тој. Тој го дава вредносниот систем. Значи, ако јас сум направил нешто многу добро, ми следи награда. Ако сум направил нешто многу, тоа е базична педиатрија детска. И сега ти викаш, не може, и ова дете што направило најлош, и ова најдобро, се исти двете златна медаља. Го осакатуваш детето, на ова му одземаш елан за работа, а на ова другово му правиш лажен привид дека постигнало нешто и тоа вика, па добро, не мора да трчам 100 метри за толку. Ова, и ова е златна медаља. Так, и си ги сакатиш идните генерации. Мора да знаеме, да се согласиме дека сме победени, како што Заев не се согласи на референдумот. Он беше победен. И тука нема алтернативна победа. Нема вториот победник на Груевски што му го подметна. Нема втор победник на правилата. Значи не постои у законот втор победник. Има победник и втор. Еден е победникот. Али они го некако го изманипулира, ајде сега, не почна тогаш реално работата. Ние сме земја на компромиси со СЈО, СЈО се договара на маса. Па која нормална држава правдата се договара на маса меѓу политичари? Е, ова ќе биде сега, така е дели правда. Ја знаеш ли ти таа жена? И еве, добиваме правда како што сме заслужиле. Да. Пошто племенски водачи ние организираат играт. Да, како значи се... да гледаме дека од денес почнуваме со сериозната борба, тоа сериозна... реално да се промени. Овдека имаме одлични услови за емисии, ја ако треба и почесто ќе доаѓам, ако ме бараат луѓето, ако сакат со мене и наспроти со тебе да дебатираат, или со тебе, ако сакат, не е проблем, но сме отворени сите за дебата и да ги браниме нашите ставови кои мислиме дека се правилни до последно. Не бараме ништо од вас, ви нудиме нешто. Еве, земете, убаво е, и откровение ќе доживеат луѓето како правдата и вистината се многу добри за нив. Наспроти тие ситни врски и партиски манипулации. Океј, јас мислам дека доволно одевме да не
правиме долго седам за прв път, да, да, да. Не ги замараме. Кога ќе имаме тематски, а мене ми е мераки да имаме и некој. Значи не се слагаме аз и ти по се. Не, не, не. Тоа треба да има јасно на луѓето, да. Не. Значи... Па, вака како што гледам, по бајги не се слагаме, да. Но ебе сме на маса. Едно, значи, едно сакам да кажам. Ако тргнеме дека... економија, може ке се степаме, али да, тоа е... Тоа е... Едно само сакам да кажам дека ние ваквите контакти директни ќе ги продолжиме. Ќе ги продолжиме. Ќе гледаме да имаме често лайв стримови. Овој стрим ќе може да се гледа, после се снима. Да, и ќе биде на... Сите вакви... да речам, дебати, разговори, ќе бидат снимени, ќе може да се гледат. Окей, јас мислам дека горе-долу, не знам колку време беше, ама сигурно поиќе од сат. Фала му на сите што се уклучија и што не слушаја. Малце може и беше хаотично. Еве, ке се добро, извинам, малце... јас имам моје име. Али, значи, ова е нешто ние што го работиме од... Знаеш дека ме држи смешка со прегледи. Од почеток се контролирам. Затоа не. Сеја можам да... генерално, мислам, ние, значи, двајцата го работиме ова затоа што сме... Ние, да, да, да. Многу посветени на ова работа и денеска ги оставив. Ако имаме грешки, децата и жената за да дојдеме овдека. А верувајте, многу поише сакам да сум со децата и жената. Верувајте. Ама еве, себе повреди. Следниот пат се надеваме дека ќе помине полесно и со помалце да речеме технички проблеми и на нашиот нов YouTube канал. Точно. Фала уште еднаш на сите и се гледаме следниот пат. Се гледаме, чао. Поздрав.